Добар ден на сите. Почитувани претставници на менаџментот на компанијата Брако и Green Machines, почитуван господин Ангјушев, сопственик и претседател на бордот на директори на Брако, почитувани потпретседатели на влада, министри од нашата македонска влада, почитувани присутни, почитувани новинари, почитувани граѓани. Ми претставува голема чест секогаш кога присуствувам на најава или на реализација на нова инвестиција во нашата земја. Дополнително, задоволството е уште поголемо кога компаниите се модернизираат, технолошки напредуваат, освојуваат нови пазари, реализираат нови вработувања и влијаат на подобрување на севкупната економија. Особено силен мотив даваат позитивните примери, како велешката компанија Брако, која од претпријатие во 10-годишен стечај се трансформира во една од технолошки најнапредните компании во Северна Македонија. Благодарение на добриот менаџмент и визионерските чекори, денес Брако има околу 600 вработени, како и отворени претставништва во соседна Србија, во Холандија, Велика Британија и Соединетите Американски Држави. Станува збор за национален бренд, што е активен и конкурентен во повеќе области, како медицински кревети и друга опрема, потоа опрема за вилјушкари, опрема за аеродроми, опрема за мали хидроцентрали, возила за чистење урбани средини и многу, многу други производи. Почитувани, навистина сум горд што повеќе од 60 инженери, кои што се дел од Брако и Green Machines, стојат зад ова напредно технолошко, целосно еколошко возило, со кое што компанијата, а со тоа и нашата земја, е конкурентна на светскиот пазар. Современата трансформација на компанијата резултира со создавање на производи што се продаваат на глобалниот пазар, како Green Machines. Особено е значајно тоа што целиот нивен развој се одвива токму тука, во Велес, што значи тие се производ на Северна Македонија од првичната идеја до конечната реализација. Ова што го создава Green Machines докажува дека фосилните горива и нивната примена во секојдневниот живот полека стануваат дел од историјата. Секојдневно ги гледаме овие возила, македонски возила, за чистење на јавни отворени површини во Лондон, во Утрехт, во Холандија, во Австрија, во Германија, во Вашингтон пред Белата куќа и на многу други места во светот. После оваа денешна промоција на возилата, кои што претставуваат светски бренд, а сепак се наш, македонско, ќе тргнат во промоција во Париз и низ други француски градови. Со ова возило на водороден погон, Брако и практично потврдува дека е компанија која што знае како да ја имплементира најмодерната технологија и со неа да биде конкурентна на светскиот пазар. Исто така, преку инвестицијата од 8 милиони евра, компанијата е извонредно позитивен пример за тоа како треба да се движиме напред. Овие времиња на економски предизвици за голем број компании значат и поголема иновативност и прилагодување на новите трендови. Инвестициите во човечки и машински ресурси несомнено придонесуваат за зголемување на продуктивноста и квалитетот, што на крај резултира со подобра конкурентност и подобар пласман на производите. Брако се справува со кризата со тоа што постојано инвестира. Тоа го прават и други наши македонски компании. Брако на свој типичен начин вака и прекосеше на кризата. Македонската влада е тука да ги поддржи компаниите, да ја зајакнат својата структура, да го зголемат извозот, да бидат иновативни и да произведуваат производи со поголема додадена вредност. Уште еднаш упатувам искрени честитки и посакувам бројни иновативни решенија и во иднина. Почитувани вработени во Брако и Green Machines, вашата земја се гордее со успехот што го постигате. Благодарам.